Čitovaní priatelia, srdečen pozdrav od Kavadarci. Je sa počnúvame našata zajednička emisija vo nedela na večer, točno vo 21 časot. Evene povtorno i večerva da se družime so Biblijata, so Svetoto pismo i zajednički da gi istražuvame golemite vistini na Biblijata. Preda odpočneme s ova naše predavanje ili ovaj razgovor što ke go imame, koji večera ke se temeli na četvrta knjiga Mojsejeva, 20. glava od 1. do 13. stih. Bi sakal da ušte nežve pozdravam i da vi posakam sve koje dobro. Verom deka imavte ubav ispolnet den. Deneska, navistina, imavme jedan topol den, Сончев ден и верам дека убаво го поминавте. Додека ја најавам оваа емисија, сакам да ја споделам ова наша програма и со уште некои други наши пријатели кои се на останатите социјални мрежи, така да еве ќе споделам уште со некои да можат и тие да не пратат вечерва. Како и да е, вечерва ќе зборуваме на тема вода од Карпа. Само да ве подсетам што зборувавме во минатата емисија. Зборувавме за бунтот на Кореја или Корејевиот бунт против Мојсија и Арона, односно против Господа. Така да видовме каква трагедија доживеа израелците. Не само што Корей, Датон и Авирон загина кога земјата се отвори и оние 250 кнезови кои застанале на страна нови бунтовници, уште 40.000 луѓе загинали. Замислите, 40.000 луѓе. Затоа што се престроиле на погрешна страна. Затоа, драги мои пријатели, многу е важно на која страна денеска ние се наоѓаме. Дали на страна на Господа или на она спротивната. Израелците кога ги наблюдуваме и кога зборуваме за нивниот живот во пустината, навистина се чудни луѓе. Честопати правеле бунт против Бога. Сеќавате кога го направиа она златното теле. Исто така земјата се отвори многу и илјадници луѓе загинаа. Понатаму имаше и други бунтови. Минатиот пат видовме за Коре, Датан и Аверон што направиле. Се побуниле против Мојсија. Зошто тој да биде водач кога може и Коре да биде? Сака да биде свештеник, а не можел да биде свештеник, да го замени Арона. Тој бил од левитото племе и можел да служи во храмот, меѓутоа не смел да кади, не смел да служи во таа свештеничка служба. И денеска некои луѓе се замислува дека можат се. Си има ред, си има правило што Господ го воспоставил. И оние 250 кнезови кои со така пошле да служат, да кадат овде во светилиштето, и тие загинале. И уште друга група на луѓе дошле да се бунат против Мојсија. Не е било доволно тие нивни сограѓани кои загинале, кои умреле. Мојсија да не се поморил, почитувани пријатели, и тие би загинале. Меѓутоа Бог се смилувал. Мојсија се молел. И ете, тие продолжиле да патуваат и понатаму низ пустината кон ветената земја. Сега ќе зборуваме за настанот кој се случил, како овде што вели во Библијата, во местото Мерива или водата од Карпа. Ајде на почетокот да ви дадам една прецизна слика врз основа на Библијата што се случувало. Да ви прочитам, значи, во Броеви или четврта книга Мојсеева. Значи, ќе прочитам во четврта книга Мојсеева, може да отворите и вие ако имате ваше светописмо, и да читаме овде од 20-та глава, од 20-та глава, од третиот па ќе читаме, како што реков, до 13-тиот стих. Еве што вели Библијата. Немаше вода во заедницата. Замислете, кога нема вода во едно домакинство, во едно семејство, тоа не е така баш пријатно. Еден час, два ќе се истрпи, но немаше подолго време вода во заедницата кај израелците. Затоа се здружија против Мојсија и против Арона. Мојсија и Арон, почитувани пријатели, биле дежурни виновници. Било што ќе снемало, било што да се случило, тие биле први на мета.
Зашто биле водачи? Денеска сите ние викаме против водачите. Во државата, во црквата, во обштеството, сите се криви, односно водачите постојано се криви, било што да се случи во обштеството. И замислете сега, народот почна да се препира со Мојсија и да вели. Не им е прв пат да викат против Мојсија. О, да бевме изумреле, кога и нашите браќа загинаа пред Господа. Се сеќават на она што се случило само пред неколку седмици или месеци, кога она група 40 или луѓе живи беа погребани, кога се бунија против Мојси и Арон, односно против Бога. И сега тие велат подобро да умревме тогаш кога тие наши браќа умреа. Зошто го доведовте Господовото општество во пустинава за да изумреме? Тука и ние да умреме и нашиот добиток. Замислете, често пати тоа го повторувале израелците. О, да умревме, подобро ќе беше. О, таму беше многу поубаво во Египет. И сега ќе видите што се случува, зашто жалеле. Не доведовте во незгодново место. Зошто? Први немало вода. А до пред некој ден имало вода, и то жива вода Бог им давал. Постојана вода. Но подосна ќе кажеме што се случило. Тие велат, место во кое нема ни жито. А од кога нема жито веќе 38 години? Значи, ова се случува, овој настан, после 38 години. Нема жито во пустиња. Но Господ се погрижил да од небото паѓа небесна храна. Таа храна што ја приготвувале самите ангели, а нив им се сгадила. Замислете, ангелска храна да ти се сгади. И сега велат тие, не доведовте во пустинава каде што нема жито. Нема ни смокви, нема ни грозје, ниту калинки. Ова се го има во Македонија. Кај нас е богата земја, да не речем хананска земја, само што ја злопотребуваат луѓето. Бирократија е голема, сиромасите страдаат. И кај нас има смокви, грозје, и жито, и калинки. Се има, се се раѓа. Ова е благословена земја, библиска земја Македонија. Но се вратиме сега на настанот. Тие викаат против Мојсија. Кога викаат луѓето против Мојсија, запазете, запамтете почитувани, тие викаат против Бога, зашто Бог го поставил Мојсеј и Арона за водачи на неговиот народ. И вели на крајот, нема ниту вода за пиење. Мојсеј и Арон отидоа од народот кон влезот на шаторот, на средбат и падна на своите лица. Господовата слава им се јави тоаш. Значи, тој шатор бил место или канцеларија за средба со Бога. Кога Мојсеј и Арон имале проблеми со народот, тие веднаш оделе таму во шаторот, клекнувале и барале помош од Бога. И тука, вели, кога дошел Мојсеј и Арон, Господ се открил со таа слава, наречена на еврејски шекина. Тој еден облак, тоа било присуство Господово, што луѓето не може да го видат Бога, но таа слава, таа светлост ја приметувале. И Господ му рече на Мојсија, земи го жезелот ти и твојот брат Арон. Соберете го обштеството. Значи, кога зборува Библијата за обштеството, се мисли за народот. Тогаш пред нивни очи речете и на карпата, и таа ќе даде вода од себе. И така како ќе им извадиш вода од карпата и ќе ги напоиш обштеството и неговиот добиток, Мојсеј го зеде жезелот пред Господа, како што му нареди, и отиде. Сега овде ќе направи Мојсеј еден погрешен чекор, почитувани. Тоа ќе го чини живот во хананската земја. Но Мојсеј бил обичен човек, грешник како ние. До тука му дошол тој народ, израелскиот. Не еден ден, 38 години веќе. И Мојсеј бил обичен човек. И овде ќе видиме, ќе направи еден погрешен чекор, би рекол. Погрешен изговор ќе каже. Потоа Мојсеј и Арон го собра народот пред карпата, па Мојсеј им рече, чујте бунтовници, тоа не сме да го каже Мојсеј. Чујте бунтовници, дали ќе ви извадиме вода од карпа? И ова е втората грешка што ја прави Мојсеј. Дали ние, јас и Арон, ќе ви дадеме вода? А требало да кажат, Бог ќе ви даде вода. Во името на Бога ние ќе ви дадеме вода. Тоа било кардинална грешка на Мојсеј, почитувани, и на Арона, што тие ќе умрат подоцна на самата граница пред ветената земја и не ќе влезат натре. Зато Мојсеј тука прави грешка.
I gledajte što se slučiva. I Mojsija podigna rakata, ta raka koja udrila isto so stab vo crveno to more i se razdelilo, no to je rekao, v ime to na Boga to ga pravam. A sega to je pravi vo svoje lično ime. Nije, jas i Aron ke vi dademe voda. Da li nema da vi dademe voda? Ke vidite za koji minut. I što se slučiva? Ja podigna rakata, so žezelo dva pati udri po Karpata, poteče mnogo voda, pa zajednicata i nizini od dobitok pija. Gospod mu reče na moj sin Arona, slušite svega što prišova, bidejki nemavte vera vo mene, za da ja javite mojata svetost pred očita na Izraelovite sinovi, vije nema da go dovedete narodov vo zemljata što im ja davam. Bog se nalotil uslovno kaženo. Мојсе и Арон како да немале сега вера во Бога, туку рекле, ние ќе ви дадеме вода. Наместо да кажат, еве во името на Господа, еве, ќе добиете вода. Гледате, колку сме ние луѓето брзоплети понекогаш како што тоа го направил Мојсе. Тоа се водите од намерива крај кој Израелевите синови се припира со Господа. Со кого се припирали Израелците? Со Господа, вели овде Библијата. Не со Мојсе и со Арона, туку со Господа. Значи, почитувани пријатели, ова карпа во која Мојсе удира со стапот е символ за Исуса Христа. Исус е таа жива вода, од која денеска ние постојно треба да пием и да се храниме, а тоа е речта Господова. И затоа, јас ви препорачувам Библијата, сите вие кои може би се уште немате Свето Писмо, ние ви стоиме на располагање да ви подариме бесплатна Библија. Ваше само да ни се јавите, пишете во моја лична порака, а јас лично ќе ви испратам по пошта и ќе добиете Библијата да биде во ваша собственост. Но да се вратиме сега на настанот. Значи, Мојсе удира со стапот два пати. Иако, човечки гледано, тоа не е греф. Мојсе не прекршил ниту една од 10 заповеди. Меѓутоа, тој сепак, може да кажеме, покажал една мала недоверба во Бога. Тој наслепил со своја сила. Удира во Карпата. Бог му рекол, удри во Карпата. Но, како што читавме во текстот, Мојсе не го прославил, не го спомнал името Господово. И тоа ќе го чини влегување во ветената земја. Секако, тој условно кажено греф што го направил Мојсе, Бог му го простил. Од каде знаеме? Па знаеме, затоа што во посланието до Јуда, во Новиот Завет, самиот Исус дошел со друго име, наречен Михаело, да го воскресне Мојсеја, и тука дошол сатанат и се пободнил и рекол, чекај, Исусе, Михаело, зашто го будиш? Зашто го воскресноваш Мојсеј? Тој мој, па тој погреши. Но Исус знаел што работи. Мојсеј бил воскреснат, тој се покаял пред да почине. Бидејќи и неговиот гроб не се знаел каде е. Самите ангели го погребале. Известно време тој бил во гробот, но доаѓа самиот Исус го воскреснува и Мојсе горе на небото. Горе на небото, почитувани пријатели, постојат само тројца луѓе кои живи отишли од земјава. Секако има и уште една група на луѓе кои воскреснале во часот на Христовото воскресение. Тамо вели се покажале во светиот град во Иерусалим кај своите роднини и потоа заминале горе на небото. Но Енох, Илија и Мојсеј се тие тројца кои се земени горе на небото. Енох и Илија не умреле, тие живи биле земени, а Мојсеј, знаеме, починал, но потоа воскреснал и денеска тој е горе на небото. Значи, да се вратиме сега повторно овде на настанот, до овој настан, до Карпата, кај што Мојсеј удира со стапот, Израелците имале постојано вода. Бог им давал жива вода од земјата. Но во овој период пресушил тој извор. Со намера, Бог да ги научи на послушност Израелците и да има чврста вера. Им рекол, одете напред, ќе поминете низ тие предели, низ тие земји и племиња, купувајте храна и вода
и ќе поминете и брзо ќе дојдете до ветената земја. Веќе се гледале ридовите. Значи уште неколку денови ти може да стасат и да влезат во ветената земја. Но овде, кога сега ќе покаже тотална непослушност кон Господа, почитувани пријатели, Бог им вели, нема да влезете вие, туку вашите синови и керки. Одете, свртете на север. И се, уште две години се вртеле. Замислите, уште две години. Сета таа генерација, старци, кои излегле како млади луѓе од Египет, умреле веќе во пустината. Бог се налутил, Бог им рекол, нема да влезете вие, зашто сте со тврди вратове. Покажувате недоверба. И спомнав, 40.000 луѓе само загина во бунтот на Кореја, кој се крена против Бога и против Мојсија и Арона. И сега Бог им вели, да, овој извор пресуши. Но кимате вода, имајте доверба во мене, нема да останете ниту жедни, ниту гладни. И сега, како што читав пред малце во Библијата, дошло мноштвото кај Мојсеј и Арона. Со замисла да го убијат, да го задават, зашто немаме калинки, немаме смокви, нема жито, а нема ниту вода. Не доведе овде да умреме од глад и од жед. А веќе 38 години Бог ги храни. Им дава и месо. Знаете, оне препелици, оне птици кои летели, живи ги кинели, ги јаделе и умирале веднаш. А секој утро Бог им давал небесна храна, ангелска храна. И сега повторно се сеќаваат за Египет, за тие краставици, тие дињи тамо, вели, кромит имавме, смокви имавме. Гледате, почитувани, колку ѓаволот сака да не враќа постојано назад, тој не влечи. На нашиот стар начин на живење, на нашите пороци што сме ги имале. А Бог сака да ни даде сила, да одиме напред. Бог вели, го заборавам минатото. Стреми се кон иднината. А ѓаволот постојано не враќа назад. А Бог вели, јас кога ги простувам вашите гревови, ги фрлам во морските длабочини. А ѓаволот доаѓа ги пеца со јадица и ги вади, вели, еве го твојот грев. Ти не си достоен за спасение. Ти ова го направи, ти она го направи. Бог вели, јас кога простувам и заборавам, Бог не ги спомнува повеќе тие наши гревови во минатото. Примните очи, вели овде текстот, се простирале речињата на хананската земја и за неколку дена одење пешки требало да стигнат до градовите на ветена. Гледайте кај биле, на самата граница ѓаволот им прави сплетки. Повторно се бунат против Бога и тука ќе умрат заради нивното неверие. На Мојсеј му било наредено, свртете се кон север и заповеди му на народот, ќе помините сега низ пределите на нивните браќа, синовите и савови, кои живеат во Сир, и тие ќе се испрашат од вас. И сега Бог што им вели, храна купувајте од нив, со пари јадете и вода купувајте од нив, колку што чини и пиите. Лете сега, Бог храната ја повлекува, маната, ги учи сега сами да се снаоѓат и да имаат вера во Бога. Уште неколку денови само што не влегле во ветената земја. Речињата ги гледале на таа хананска земја, каде што тече мед и млеко, каде што Бог тој им го ветел уште на нивните предци. Бог им ветел дека ќе биде со нив. Бог им ветел дека непречено ќе поминат низ Едом и дека ќе има доволно храна и доволно вода. Но сега тие ќе покажат неверие и ќе дојат кај Мојсија и ќе викаат, ќе го хулат името Господово. Но пред им биде дозволено да влезат во Ханан, морале да покажат дека веруваат во Божите ветувања. Водата ја снемало пред да стигнат до Едом. Така и за извесно време им е дадена можност да одат со вера, а не да гледат само нешто видливо. Гледате, Бог сакал да направи еден испит и затоа повлекол водата. И затоа ќе се случи овој настан за кој вечер зборуваме вода од карпа. Кога Бог му каже на Мојсеј, оди, удри во таа карпа. И таа карпа ќе даде вода, ќе блика вода и тоа ќе се случи. Но претходно морале тие да покажат вера.
Почитувани пријатели, драги гледачи, и ние се надеваме и веруваме дека ќе стасаме во тој небесен Ханан. Тој Ханан кај што ќе нема болести, кај што ќе нема смрт, ќе нема разделби, ќе нема војни, ќе нема ковиди и не знам какви други вируси. Но денеска Бог бара од нас вера. Дали ние му веруваме на Бога? Како што Израилците биле пред границата за да влезат во ветената земја, и ние денеска се наоѓаме пред таа небесна граница, пред второто Христово доаѓање, кој треба да дојде Исус наскоро. Но ние дали имаме вера? Знаете што пишува во Новиот Завет? Исус вели, кој ќе дојдам на земјава, дали ќе најдам вера? Кај тебе, кај мене, кај сите нас. И затоа овде Израилците ќе покажат тотално неверие. Повторно, кој зна по кој пат ќе се посомневат во Бога? Водачите се упатили кон шатрот на состанок кај Мојсија. И пошле да викаат, а Мојсија и Арон влегле во шатрот, клекнале и барале решение од Бога. Обајцата браќа излегле пред народот, Мојсија го држал стапот в рака. Тие веќе биле стари луѓе, Мојсија веќе скоро 120 години. Арон бил постар од Мојсија. Тоа го знаеме при раѓањето, знаете кога Арон, кога се роди, немаше проблем во Египет за неговото детство да порасне. Но кога се роди Мојсеј, тогаш фараон издаде наредба сите машки деца до 2 години да бидат убиени. Така знаеме дека Арон бил постар од Мојсеј. Но како е да е, и 20 веки биле стари, изнемоштени, 40 години тие патувале со својот народ низ пустината. Били веќе стари, долго го поднесувале бунтовниот дух и тврдоглавоста на Израилците. Но сега најпосле дури и Мојсеј го предало трпението. И тој попуштил и затоа ќе каже, слушајте бунтовници, можеме ли ние да ви од оваа карпа извадиме вода? Тоа била грешката. Тука била грешката што Мојсеј ја направил. Тој не требал така да каже. Еве, во име на Бога ќе видите дека ќе ви дадеме вода. Не, ние ќе ви дадеме вода. Бликнал силен млаз вода, доволно да ја угасне жета на илјадници Израелци. 2 милиона луѓе биле. Но била направена голема грешка. Мојсеј бил премногу возбуден додека зборувал. Неговите зборови биле повеќе израз на човечки страсти, отколку на свет гнев поради што се обесчаствува Бог. Слушајте, бунтовници. Така Мојсеј, почитувани пријатели, настапил и тому било грешка. Таа грешка ќе го чини влез во Хананската земја. Но сепак Бог за него приготвил еден небесен Ханан. Мојсеј веќе не бил способен да биде водач во еден нов свет, во една нова територија во Хананската земја, кај што ќе се појават стотици проблеми. Читајте книгата Исус Навин, читајте книгата до Судиите, ќе видите со какви проблеми сега Израилците ќе се сретнат кога ќе влезат во ветената земја. Ѓаволот повторно ќе влезе помеѓу нив, ќе бараат цар да имат. Ке имат расправи, ке се поделат тие 12 браќа или племиња на 10 со 2. И постојно водачите што ќе им бидат, ке имат главоболки. Мојсеј покажал недоверба во Бога во овој миг. Можеме ли од ова карпа да ви извадиме вода? Прашал. Се чинило дека како Господ нема да го стори тоа што го ветила. Господ им рекол, земете го стапот и одете, удрете во таа карпа и јас ке ви дадам вода. Но Мојсеј и Арон, почитувани, паднале на жалост и тие овде погрешиле. Со својата наглост Мојсеј ја ослабил силата на пуката што Бог имал намера да му ја даде на народот. Ова карпа ќе биде символ за Исуса Христа. Низ целиот Стар Завет и Новиот Завет, таа карпа ќе биде символично представена во ликот и во делото, во животот на Исус Христос. Христос навистина ќе биде таа жива вода, кој тој ќе се жртва за нас на Голготскиот крст, ќе ја пролеј својата крв за наше спасение. Вториот требало само да и проговори на карпата, токму како што требало во Исусово име. Знаете, кога апостол Павле, ако го читате Новиот Завет, кога излегувал на терен да лечи, Петар и Јаков, кога стоеле до на црква, тамо пишува Новиот Завет, во името на Исуса Христа, стани и оди.
Значи, тие лекувале, тие правеле чуда во името на Исуса Христа. Овде Мојсија и Арон не го спомнали името Исусово. И тоа им било грешка. Но сепак се покаеле и Бог им простил. Уште повеќе, Мојсија и Арон себе си ја припишувале силата што му припагала само на Бога. Необходноста од божествено посредување го правела тој миг особено сериозен и водачите на Израел морале тоа да го искористат. Тоа била идеална прилика. Уште еднаш Мојсија и Арон да го подигнат името на Бога на повисоко ниво, дека Бог е тој кој ќе им даде вода. Како што во претходните години, во претходниот период Бог им давал храна на време. Им давал таа жива вода која течела во како извор кај нивните шатори. Сега Бог е повлекол намерно со цел да испита верата на израелците, дали ќе имаат вера до крај. А само уште неколку денови им требало да пешачат за да влезат, да ја поминат таа граница и да се населат во таа ветена земја. Во таа пригода Бог не ги казнил овие што безбожно се буниле против Бога. Овде Бог не ги казнил. Бог едноставно бил стрплив, бил милостив. Но што се случува, почитувани пријатели? Укорот им бил упатен на водачите. Не го навредиле оние што стоиле пред Божјот како Божји застапници. Овде Бог ги укорил Мојсеј и Арон како водачи, кои направиле грешка. Наместо да Божјото име го воздигнат, тие себе се воздигнали и рекле, еве ви, еве вода. Казната која е изречена веднаш потоа била горка и исклучително понижувачка. И Господ му рече на Мојсеј и на Арона, ајде читаме што им рекол. Поради тоа што не ми поверувавте и не ја пројавивте мојата светост пред очите на синовите Израелеви, вие нема да го доведете, да го воведете тој народ во земјата што му ја давам јас. И морале Мојсеј и Арон, почитувани, да умрат на самата граница и нема да влезат во таа ветена земја за која и тие самите секако копнееле. И тие морале да умрат заедно со побунетите пред Израел да ја преминат реката Јордан. И значи сепак една група на израелци умреле пред реката Јордан да ја поминат. Бог им рекол, сите тие старци, таа генерација кои биле тврдоврати и не му верувале на Бога, ќе ги остават своите коски во пустината. Но реков дека Мојсеј и Арон се покаяле. И овде пишу, Бог ја го прифатил ниното кајне. Бог не ги казнил. Смртта е последица на гревот, уште онај Адамов грев што ние го влечиме. Од смртта, првата смрт, никој не може да биде избавен. Секако нема да починат оние кои ќе дојдат само, кога Исус ќе дојде, ќе се затекнат живи, тие ќе останат, значи без смрт нема да видат, да почувствуват ниту првата смрт. Меѓутоа, Мојсеј, ова осуда, неа прител од синовите Израел, значи Мојсеј тоа го кажал на израелците, на народот. Јас и Арон нема да ве водиме понатаму во ветената земја. Ке дојдат нови водачи. Бог го приготовал Исус Навин и Халев. Верни Божи луѓе, кои во она група се сеќават од 12 изведници, кога отишле да ја видат земјата хананска и се вратиле, тие биле со друг дух. Тие не ја пренеле веста лажна, туку вистински кажале дека таму има синови, големи, джинови луѓе, но Господ ќе не ја даде. Тие имале чврста вера во Бога. Додека оние десете биле песимисти и лошо зборувале, едноставно го побунеле народот и направиле, вели Библијата, смут. Мојсеј им кажал, нема ние да ве воведеме во ветената земја, зашто сгрешивме. Но Бог ќе ве води. Бог нема да отстапи од таа своја намера што ја даде на нашите предци. Навистина, почитувани пријатели, историјата на Израел требало да се забележи како поука и опомена за идните поколенија. Еве поука и за нас. Колку ние имаме вера во Господа денеска? Дали Бог кој ќе каже, тргни напред, а може би напред е реката Јордан, може би е Црвеното море. Всушност денеска тоа се твоите и моите проблеми. Може имаш болест, може не работиш, може имаш болно дете, може ти си самиот болен.
Kako ja pokažem meni našta vera vo Gospoda? Ili ke kažem, Bože, imam mnogo prečki. Bože, imam mnogo jordani, mnogo morenja koji me sprečuvat da napredovam u verata. Može bi Jordan ke bide ili Crvenoto more tvojata soproga, tvoj soprog, neki porok što ga imaš i ti ke najdeš izgovor i ke kažeš, Gospode, ne možem, ete, imam problemi. A koji deneska nema problemi, počitovani prijatelji? Svekoj na svoj način ima problemi. Но ако се чврсто довериме во Божје раце, ако му веруваме, вели Библијата, како мало дете на својот родител кој му верува, Господ ќе даде победа. Ако имате вера, вели Библијата, како зрно синапово, а знаете синапот какво е тоа зрнце? Тоа е како зрнце од афион. Ситно, црно или од зелка. Слично е тоа синаповото зрно. Но ако ќе се посее, никнува метар до 2 метри и птици може да слетат на тоа, на тој плод, на таа билка. И затоа Исус вели, ако имате вера, како синапово зрно, ќе правите чуда. И затоа оваа историја е забележена за Израел во Библијата, ние да се поучиме. Луѓето се тешат со тоа дека Бог е премногу добар за да ги казни пристапниците, но светлината на библиската историја јасно произлегува дека Господ токму неговата добрина и љубов го обврзуваат со гревот да постапува како со кобно зло што го нарушува мирот и среќата на вселената. Да не се покаеле Мојсе и Арон. И тие би загинали за секојш, би останале в земја. Не би Мојси бил денеска на небото. Арон е погребан и тој чека воскресение. Првото воскресение кога Исус ќе дојде повторпат и тој ќе биде воскреснат. Дури ни Мојсевата праведност и верност не можеле да ја останат казната за гревот што го сторио. Бог на народот му проштавал и по големи престапи, но кои гревови кои гревовите на водачите не можел да се однесуват како со гревот на оне што тие ги води. Значи, Мојси бил водач и морал да внимава. Морал да внимава што прави. Во него гледале сити, зато водачите има дупла повеќе по голема одговорност. Дали во држава, дали во црква, или било на кој ниво, водачите имат дупла по голема одговорност. И затоа, може би од човечка страна, почитовани пријатели, би се рекло каков е тој грев што Мојси направил. Никаков. Тој удрил во карпа, малце бил револтиран, но сепак Бог му замерил, затоа што Божето име не се спомнало. Тој удира во свој име во карпот и вели, еве ви одметници, зарем нема ние да ви дадеме вода. Значи, сета слава тој е насочил кон себе, наместо кон Бога, да кажа, еве во името на Бога, ќе добиете вода. Кога Божите деца, особено оние на одговорни положби, ќе бидат наведени себе си да се ја припишуваат честа што му припаѓа на Бога, сатаната ликова. Дали добро слушнавте? Оние Божји деца, дали си проповедник, старешина, службеник, водач, татко во семејството, овде вели, како одговорни луѓе, на одговорни положби, ќе бидат наведени себе си да се припишат славата или честа што му припаѓа на Бога, сатаната ликова. Значи, сатаната се радова. И затоа, што е да направиме? Може имаме дарови, имаме способности, Бог ни дал таленти. Сето тоа да го припишеме, почитувани пријатели, на Бога. Бог е тој кој дава мудрост на човекот, кој дава здравје, кој дава интелигенција. Секако, тоа се стекнува преку школа, преку учење, проучавање, вежбање, но сепак ништо мое, се е Боже. И затоа така паднал и Луцифер, паднал и Мојсеј, и така најуспешните водачи ги искушува сатаната на тој начин и тие славата се ја припишуваат. Да не бев јас, ништо нема да се направи. Да не бев јас, да не учествував јас, да не дадов јас пари. Знаете, тоа е јас, јас. Тоа е его, на грчки егоизам, само себе си. Но што помалку да го потребуваме тоа зборче јас.
току семо припаѓа на Бога. Сите што исповедаат побожност, подложни се на света обврска да го сочуваат својот дух и да се вежбаат во само совладување. Дури и кога се предизвикани. Таму вели во Библијата, кога ти дава десната рака, левата да не знае. Тоа е невозможно. Парата те држиш со двете раце, но сака да ни каже Исус да не трубиме. Знаете, тоа го правиле фарисеите и садукеите во Библијата. Клечиле на раскрсници, се молеле со тие широки алишта што ги имале врз себе. Клечеле се, молеле и луѓето гледале, еј, колку се побожни да се воскитуваат на нив. Затоа Исус вели, кога ти дава десницата, левицата да не знае. Во смисол, тоа што го даваме, да биде навистина од срце дадено. Товарите ставени врз мој се биле многу големи. Малку има луѓе кои биле или кои ќе бидат толку искушувани како што бил искушуван тој, но сепак тоа не можело да представа изговор за неговиот грев. Гледате, ни Бог не го оправдал. Иако Бог му го простил гревот зашто Мојсис се покаял, но замислете, ова е поука за нас. Бог сесредно се погрежил за своите избрани, а ако тие се подпираат врз неговата сила, никогаш нема да станат играчка на околностите. Дали си на врвот, дали си во средината или долу. Треба да бидеме одговорни кон својата служба и кон Господа. Никој не е горе вечен. Секој од нас бил некогаш, па сега е долу или во средината. Меѓутоа, има луѓе кои се долу, па ќе дојдат горе на врвот и се заборават. Мислат дека ќе бидат вечни. Знаете она кинеска поговорка која вели, а има на Фейсбук, кога се кажеш, качувате горе, поздравувајте ги оние што слегнуваат, зашто и ти утре ќе слегнеш и треба да ги поздравиш тие кои се качуваат горе. Животот е вртелешка. Се врти. Но битно е да останеме луѓе почитувани. Дали сме горе, во средината или долу. Да бидеме пред се луѓе и да бидеме христијани. И еве при крај, ниту најсилното искушение не може да представува изговор за гревот. Колку и да е голем притисокот врз душата, сепак престапот е само наше дело. Ниту земјата, ниту гробот имаат таа сила некого да го принудат да направи зло. Сатаната не напаѓа таму каде што сме слаби, но сепак ние не мора да бидеме совладени. Колку и неочекуван и тежок ќе биде тој напад, Бог се погрижил за помош и со неговата сила можеме да однесеме победа. Гледате, ништо не е наше, се е Боже. Вечер разборувавме во ова размислување, почитувани гледачи, драги пријатели, за водата која Бог ја дал од Карпата. Мојсеј и Арон удреле. Направиле еден погрешен чекор или израз на зборови. Бог им простил. Но она група на израелци кои покажувале постојано лош дух, негодување против Мојсеј и Арон и против Бога, ги оставиле своите коски во пустината. А може ли само уште за неколку денови да влезат во таа долго очекувана ветена земја? Само за неколку седмици до два месеци може ли израелците од Египет пешки да дојдат до ветената земја? А на жалост, ради нивната тврдовратост, ради нивната недоверба во Бога, 40 години ќе се вртат во еден круг, фактички. Но, ќе научат една тешка лекција. Но Бог се грижил и за нив и во тие тешки околности. Им давал вода на време, им давал храна, ноќе им давал осветлување, зашто тие претежно ноќе патувале, а дење се одмарале во своите шатори. Но на жалост, постојано се навраќале назад. Постојано нивните мисли биле таму во Египет, бидејќи тие нивни божества египетски, постојано им се вртеле во нивните глави, во нивните умови. А Бог сакал од нив, од едни поранешни робови, да направи луѓе, жени и деца, ослободени не само од тој египетски јарам на робството, туку да бидат ослободени духовно, да имат еден Бог во кој ќе му веруваат, а не во разни божества. И зато Бог ги дал 10 заповеди токму на израелците, и кај што вели, немој да правиш идоли, слики, икони, кипови денеска не се потребни во обожавање наше на Господа почитувани. Сето тоа треба да биде отфрлено.
Bog veli, Isus veli, Gospod veli, ja sam Gospod Bog tvoj, nemoj da imaš drugi bogovi. Eve, neka Gospod mi pomogne na vistina da se poučime od ovoj slučaj koga na vistina Bog uštednaš napravil čudo, im dal voda od karpa. No Izraelcite, koji zna po koji pat, pokažuvale nedoverba. Kako ke bide so nas, koga Bog ke ne stavi na ispit, da je pokažeme našta vera na jedan ispraven način, da mu verujeme čvrsto. Bog nema da ne ostavi počitovanje. Ako Bog može da go hrani Ilija, tamo u šumata, 3,5 godine, pokraj toj potok, naotro imal Ilija postojano voda. Gavrnot mu dojel, mu nosil meso. Hleb, lep, hrana. Novo jedin miki to presušilo. Bog se ga sakla da ispita verata i na Ilija. Ilija ne pošlal da vika protiv Boga. Ilija bil svesen deka Bog ako 3,5 godine se grižil i ponatamo ke go vodi. Bog mu veli Ilija, odi tamo vo ta naselba, vo to mesto, kaj ta žena, tamo ki ima lep za tebe i za žena, ki ima brašno. Ilija pokažal čvrsta vera i tragnal. Deneska Bog ja bara verata od tebe od mene, da li ki bide čvrsta i tvrda vona, što Gospod je rekao da ki mu verujeme, ili pa ki bide raznišena od problemite so koji nije se kojdnevno se srekavame. Moja molitva i želba je da imame čvrsta vera, da bideme na strana na Gospoda, zašto postoje samo dve strane, Božja strana i ona sprotivnata, satanskata. I posako vam dobra noć, počitovani gledači, i blagodaram što bevte so mene. Ovo predavanje ki bide postaveno na mojot YouTube kanal Tome Trajkov. Odete tamo, ima mnogo propovedi, ima mnogo temi. Može bi ki se dopadne nekoje i zato vas podelite go ovo video i vi zakažu vam nova sredba, ako Bog dade život i zdravlje, narednata nedela vo isto vreme vo 21 časot. A do togaš ostanete so zdravljem.